Това е човека, който да е посрещал винаги. И чрез, да не кажа голямата дума, да е преглътна, Ангел Безев е винаги в нашата насока, въпреки че не е идвал. Той е бил в връзката с Тихо и сега си е пак във връзката. Ние всичко го виждам заедно. И искам да ви кажа, че този човек искаше да се види с всички нас. Всички нас, македонци, да се види. Които сме били в Скопие, които не сме били, той иска да знае кои хора са тук, наши хора. Това е човека, който обикаля по цяла Европа. Това са жена му. Днеска се връщат от... Кај вас дојдов, и се слуша дека сте луѓе правдолюбиви и верни во Божите дела. И дека праведни души имате. И дека имате вера да ги издржите сите искушенија. Македонец не е само етнос и еднос. Тоа е духовна сила за да се разбере суштината на светот. Не е лесно да си македонец денес, кога од сите страни со сатанин трн ви велат нема македонци, охи македонци, кукуноне македонци, нема македонци, а Бог запишал Македонија, македонци, благодата Божја дадена на црквите македонски. Ке дојдам при вас, откако пропатувам по Македонија, оти ке минам преку Македонија. Оти кога дојдовме во Македонија, немаше ниту едно нешто да ни дадат, освен вас, самите со душите македонци мои. Исус запишал Македонија и македонци. Кој сака нас да не избрише? Зарем ние ќе му подклекнеме на светот, ќе се откажеме од семокниот Бог и ќе прифатиме дека нема македонци? Кога доаѓам во Егејско и Пиринско, и албанско и српско, ги прашувам македонеци да го пипам да видат дека постои. Денеска зборуваме за сатанска збирштина. Наместо тие да созреат и да речат доста беше убивање, да се покајат бугарските политичари, признајте ги македонците, отворете ги границите, да живееме како христијани и пријатели, или пак грчките политичари кои потекнуваат од македонските села. Што да кажеме за албанците кои го не го спознале Исуса Христа, оти Божјата заповед е љуби го својот ближен како себе си. Исус запишал Македонија и македонци, дојдоа сатанска збирштина да ни кажат дека нема македонци. По што веруваме ние? Бог што составил, човек не може да раскине. Бог што запишал, никој не може да го избрише. Македонија е Божја земја. Македонец е човек кој го повикува Бог. Тоа се песни и ора, тоа е славење, тоа е љубов. Македонија е земја во која ние победуваме со љубовта. Апостол Павле вели, ако љубов немам, ништо не сум. Има една изрека во Македонија, немој да пееш, немој да свириш, немој да играш, ќе те надпеат, надиграат, надсвират. Но јас ви велам, немој ни да љубиш, оти ќе те надљубат. Македонија е земја, училиште на попримитивните народи околу нас, да научат како се сака, како се гине, како се пее, како се плаче за Македонија. Македонец е човек кој го повикува Бог, кој го повика Исуса Христа во Европа. Дела 15:14 запишал семокниот Бог, ќе изберам народ што ќе го прослави неговото име. И потоа апостол Павле сонува, ноќеска сонував еден сон. Пред мене стоеше еден човек, македонец, кој ме молеше и ми велеше,
дојди во Македонија и помогни ни. Апостол Павле, по тоа видење ние разбравме, посакавме и веднаш тргнавме за Македонија. Ајде сите ние да тргнеме за Македонија. Ние стоиме и понатаму, а тие велат нема македонци. Луѓе ли сте или животни соседи на Македонија? Бог запишал Македонија. Вие ли бре налбати ке кажете дека македонци нема? Наместо да се покаете, да речете доста беше убивање, мраза, крв, животни ли сте или луѓе? Македонија е духовна кота. Не можете да ја украдете Пирин планина, да си ја ставите во фрижидерот. Македонија е духовна кота, која не може да се освои со мраза. Македонија победува со песна, со оро, со братолюбие, со словото на Бога, со тоа што е запишано, благодата Божја дадена на црквите македонски. Често патувам насекаде по Македонија. Кога ќе дојдам во Македонија, овде во Пирин, душата ми се радува. Се радувам кога ги слушам песните, оти знам дека се мокни од Бог, кој ги создал тие песни и ги дал, да покажеме како се победува со љубов. Како се победува со љубов. Македонија, земја Исусова. Браќа, бугари, албанци, срби, грци, НАТО и Европска Унија. Македонија е земја на Исус Христос. Надвор од Македонија, сатано. Ние остануваме во ритамот и тапаните кои ни ги дал самиот Бог. Ке пееме и ке играме до крајот. Еден македонец, сите македонци, љуби го својот ближен како самиот себе. Пејте, браќа, пејте, победуваме со љубов. Амин. Амин.